Во борбата против коронавирусот, Општина Велес заедно со Црвениот крст од Велес формира мобилни тимови за помош на сите возрасни лица, изнемоштени лица, лица со попречености и хронично болни лица, кои живеат сами или немаат поддршка од семејството на целата територија на општината. Услугата која ќе ја спроведуваат овие тимови се состои во набавување на храна и лекови со сопствени средства на лицето кое ја бара услугата. Воедно од Општинската организација на Црвениот крст од Велес ни информираат дека во тек се и бесплатни кардиолошки прегледи за граѓаните, мерење на шеќер во крвта и психолошка поддршка. Нивната цел е да се избегне посета на амбулантите каде има поголем број на луѓе, а со тоа и големи шанси за ширење на коронавирусот. Активноста се реализира партнерски со Општина Велес, која ја обезбедуваат поголем дел од логистичката поддршка, како и јавната здравствена установа, Здравствен дом од Велес. Ова се дел од низата активности на Црвениот крст во Велес, кои несебично помагаат на велешани во борбата против коронавирусот, изјави претседателот на Црвениот крст при Општинската организација на Велес, Орце Николов. Следејќи ги препораките на Централата од Скопје, секако и на владата и на сите останати институции, Црвен крст на Република Северна Македонија, Општинска организација Велес, активно е вклучена во борбата, односно во мерките во справувањето со вирусот COVID-19. Ние како општинска организација од Велес имаме задачи на кои што мораме да одговориме и мислам дека досега многу успешно одговараме. Првата задача е да направиме мобилни тимови од наши волонтери кои што ќе одговараат, односно ќе нудат еден вид услуга за сите граѓани на Велес, но пред се тука ќе имаат предност оние стари и изнемоштени лица, кои што секако се најризична категорија на граѓани и не треба да се движат многу надвор, но секако и тие не може да си купат потребни намирници и лекови. Значи, која е целта на оваа услуга? Тие треба да се јават на трите дежурни броеви, кои што ги има објавено на страницата на Facebook страницата на Општина Велес и на Facebook страницата на Црвен крст на Република Македонија, Општинска организација Велес, и на тие телефонски броеви треба да пријават што им треба, лекови или храна, тогаш идат нашите волонтери и сето тоа го земаат и повторно го враќаат нив дома. Втората услуга која што ја нудиме е психолошка прва помош за граѓаните. Имаме објавено два телефонски броеви на нашата Facebook страница, каде што им се нуди помош, односно психолошка поддршка на оние граѓани кои што поради многуте информации кои што служат, кои што вртат во овој момент за коронавирус, имаат некаков вид на страв или паника, секој од нив може да се јави на тој број да добие соодветна помош. Третата услуга која што ја нудиме само ние во Велес, тоа е кардиолошки прегледи бесплатни, ЕКГ прегледи и мерење на шеќер во крвта со лекар специјалист, тоа е волонтерот доктор Атанас Ѓоргиевски, и со него одиме во домовите на граѓаните и извршуваме овие лекарски прегледи, се со цел тие да не одат по амбулантите и да не прават гужва таму.